Добро вечер на сите. Почитувани граѓани, на сите вас кои што денес се охрабривте, се одваживте, се осмеливте и го дадовте својот глас за опозицијата, сакам од срце најискрено да ви се заблагодарам и во исто време да ви честитам на храброста. Овие избори беа се друго, само не фер и демократски избори. Бевме сведоци во целиот изминат период на невидени закани, уцени, притисоци, на нерегуларности во избирачкиот список, на злоупотреба на буџетските средства, на злоупотреба на државните институции, на еден не медиумски мрак, туку медиумска тортура која што се спроведуваше во Република Македонија кон граѓаните на оваа земја. Сакам јасно да порачам дека сите нерегуларности кои што беа евидентирани или допрва ќе бидат евидентирани, додека не се расчистат, за нас сите опции се отворени, вклучително и неучество во вториот изборен круг на овие локални избори. Во исто време, поддршката која што ја добивме од страна на граѓаните во еден ваков тоталитарен, недемократски амбиент е толку голема што нам ни дава сила, волја, желба, но ни создава и обврска битката што заедно ја почнавме да ја продолжиме. Отпорот продолжува понатаму, нашата цел се предвремени парламентарни избори и конечна победа над овој партиско-полициски режим на Никола Груевски. Значи, одиме до крај, одиме до конечна победа.